Денес изработивме обувки за пациентка, за мала пациентка со тежок деформитет, ескавати, трет степен, вдлабнати табани. Еве ги овие обувки. Обувки за по дома и обувки за по надвор. Со вградена мобилна ортопедска влошка која ќе се надоградува со текот на времето. Овие обувки пациентката и сите пациенти кои ги носат, значи, потребно е постојано носење за да имаме, да добиеме брз резултат, да го коригираме прво деформитетот и да го отстраниме со текот на времето за еден брз временски период. Сигурно приметувате овде знакчето на фирмата кој ги произведува овие обувки, го знаете, да не го спомнувам името. Овие обувки не се од оваа фирма, значи, ова се обувки изработени по мерка кои ние ги изработивме за оваа пациентка по нејзина желба, со дозвола на нејзините родители, за да не дели од другите деца. Сакам и уште тоа да го спомнам, дека овие обувки се подобри обувки, пооригинални обувки од брендот кој го носи ова, кој го произведува оваа фирма, бидејќи се по мерка од стапалата. Брендот си е бренд, секој бренд е добар бренд, но кога се коригира некој деформитет, потребно е изработка директно од стапалата, значи, на секој пациент кој има проблеми, за да си го реши проблемот. Секој кој има ваков или сличен деформитет, или проблеми, болки во телото кои доаѓаат од стапалата, нека се обрати кај нас, нека пиши во порака на Ортошуз на Facebook, или нека се јави на телефонскиот број 075 225 722 и ќе добие повеќе информации околу тоа. Зборот ми беше и тоа. Значи, сите обувки кои ги произведува некој бренд се оригинални обувки, но најоригинални обувки добивате кога се изработени по мерка од вашите стапала. Затоа ве охрабрувам секој да направи преглед кај нас, нека закаже преглед. Прегледот е 100 денари. Ќе му ги дадеме потребните информации кои се потребни за неговите стапала и евентуално ако има некој проблем. Имајте убав ден. Поздрав.